Najprve je sveta работа,
aduri potoa prokletstvo i nemir. Отворете го светото писмо и ќе видите дека ние не сме македонци само затоа што пееме и само затоа што играме на македонски. Отворете го светото писмо и ќе видите дека ние не сме македонци само затоа што зборуваме и само затоа што пишуваме на македонски. Отворете го светото писмо и ќе видите дека македонци сме најмногу само затоа што сме страдали на македонски. Никогаш не ни се израдувавме на татковината. Со едната рака ја оравме, со другата ја бранефме. И до ден денешен ја немаме целата асолно одбрането. Не знаеме ни кое поле и раѓале класата пченица, ни кој присој ни носи најдршно грозије, ни во која лива да можеш оро да извиеш, а да не се сопнеш од гроб. Па сепак, прекрасно ми е што сум македонец и што сум жив нишан во светот, што можам да одам и да зборувам за страдањата и за поделбите на мојата древна татковина. Што е праведен ное меѓу луѓето, тоа сме ние македонците меѓу народите. Ускратено ни беше и пак велевме голем е Господ. Одземено ни беше и пак велевме непогрешлив е Господ. Само надешта ни остана и пак велиме справедлив е Господ. Патот до едно мало парче слобода го искупивме со најмилите и најумни глави. Затоа нашите крвави траги на земјата денеска не можат, не знаат или најточно не сакаат да ги прочитаат оние македонци што се истакнале во апсење, прогонување, ликвидирање, чесни македонски патриоти во уривање цркви и градење собствени кариери и стражарници. А имаше векови на златната боја, кога Македонија беше зацарена на половина планета. И никој тогаш немаше дрскост да рече дека сме малолјуден народ, дека сме вештачка творба, дека сме мала и неважна земја. А денеска секој имбецил си зема за право да не негира, да не навредува, да не понижува и бесрамно и бескрајно да ни докажува дека ние македонците во сушност не сме биле тоа што сме. Ние, македонците, никогаш до сега, ниту куќа, ниту црква, ниту манастир со туѓ камен не изградивме. Ние, македонците, никогаш досега не стекнавме знаење за тоа како се прават неправедни држави и фалсификувани историји, ниту како се пустошат туѓи градови и гробови, затоа пак имаме недоброј молитвеници кои измолија за овој напатен народ и за ова распарчена земја, рајските порти, секогаш да бидат отворени. Ние, македонците, никогаш не сме биле задоени во мир и имаштина. Од градите на нашите мајки не тече мехти млеко, од градите на нашите мајки тече немир, тече пелин, тече бунт, од градите на нашите мајки тече крвта на фалангите, крвта на војводите, крвта на комитите, крвта на партизаните, крвта на бранителите. Од градите на нашите мајки тече немиот крик на пресечените јазици во поробените делови на татковината во знак на казна за изустен мајчин збор. Ете затоа ние денеска имаме силен и праведен глас дури за најтврди уши. Трештете тапани на срцата, разлевај се музико на душите. Пред 100 години Македонија е распарчена во Букурешт.
алчните балкански држави си мислеа дека ќе замре нашиот боголюбив збор, дека ќе секне нашата молитвена песна, дека ќе се скине нашето тешко оро, дека ќе изгаснат нашите бунтовни души, дека нашите мајки ќе престанат да раѓаат горди и храбри синови и дека со тоа ќе заврши нашата древна и славна историја. Но еве, слава му на Бога, до ден денешен сето тоа течи, трешти, врие, хлопоти, се бунтува во нас и со голо око сега може да се види македонската постојбина, дури од Ерусалем, Светагора, Брисел, Букурешт и Њујорк. Оти Македонија не е само држава. Да беше Македонија само обична држава, денеска немаше да има ни една прашинка од неа. Туку Македонија е икона на Балканот. Македонија е црква на Европа. Македонија е манастир на светот. Ние од себе крадевме, светот го градевме. Дури ни најблиската околина не го удостојува со должната благодарност тоа наше ретко човеколюбие, тоа наше ретко миролюбие, тоа наше ретко боголюбие, тоа наше ретко невидено гостолюбие. Иако ни е зборот единствен куршум, по зборот со камења ни фрла, иако ни е песната единствена војна, од книгите ни ја бришат, иако ни е црквата единствена куќа, темелите ги подкопуваат, па сепак ние, преку жртви, преку мртви, преку јами, преку клани, преку драми, преку робије, преку гробије, преку се од други презрено и просто, ќе кориме кон нашиот бел и чесен обстој, ќе кориме и со чисто срце, со благородна душа и со прекрасен и здрав ум говориме, обезправени македонци, обездобени браќа наши, распарчена татковина наша, главата горе, ние сме секогаш со вас, ние сме секогаш со вас, зашто иста мајка не раѓала, исти куршуми не гаѓале, иста ортоба ни висела на вратот, иста кама ни го секла гркланот, главата горе и на многа ја лета, на многа ја лета древному народу македонскому, на многа ја лета обесправеному народу македонскому, на многа ја лета распарченому народу македонскому, на многа ја лета Божјему народу македонскому, на многа ја лета благословеному народу македонскому и на многа ја лета безсмертному народу македонскому. Решив да постојам,
нова зимня напакена, со крвиночка напоена, од пепелта воскресната, во пепелта сива, од древноста чекори има, од моите и вашите предци. Да не чекорам без чекор, да не лепам по земја, да не дишам без воздух, да не ослепам пред вистината. Со три свеки брака, благослов да понудам за љубовта, вербата и надежта. На светот ќе прекосам, јас реши да постојам. Драги гости, драги пријатели, имам задоволство денес, на 7 февруари, на Свети Григори Богослов, да ви посакам топло добре дојде на промоција на две книги «Митологија на македонците» и «Теофана» од авторот Ристо Поповски, македонец, кој живе и твори надвор од нашата држава. Изданијата во пишана форма ќе ги промовираат господин Васил Илјов и господја Ангелина Маркус. Почитувани, на почетокот ја слушнахме нашата оперска певица Валентина Димитриевска. За понеа да го слушнеме нашиот актер Петре Темелковски. Целиот свет треба да знае дека во нашата колективна свест не постои распарчена Македонија, туку една и единствена, целосна македонска држава со главен град Солун, ќе каже авторот Ристо Поповски. Да го слушнеме почитувањеот господин Васил Илјов. Повелете. Пријатели на македонската писмена традиција, на македонската митологија, на македонската цивилизација. И причинува голема чест и задоволство да кажам неколку зборови и да презентирам одредени ставови и согледувања за книгата на авторот Ристо Поповски «Митологијата на македонците», која е печатена во Скопје на 2 август 2010 година во печатницата «Лев Принт», Скопје, во 600 примерници. Ова интересна книга имала многу перипети и долг пат на своето обликување за да стигне денес до својата промоција. Но секој дело крајот го краси. Со цел да се добие соодветно научно сознание за едноста и поекијатното континуирано присуство на македонците во Македонија и на македонскиот полуостров, како создавачи на најдревната цивилизација на светот, на световите, во книгата се застапени и неколку непобитни податоци од мои одстапени мемори и дешифрирања, најдревни оригинални македонски артефакти, кои ја објаснува системската структура на најдревната македонска митологија, на најстарото обштествено уредување, преисториското зетување на великата зета Македонија. Во науката веќе е познато дека на македонскиот полуостров се живе најмалку околу 2 милиони и 400.000 години. Во Македонија луѓето одат исправни и гордо размислуваат со своја глава најмалку околу 800.000, 750.000 години или најмалку со други датирања околу 600.000 години. Името Македонија е старо најмалку 77.000 години. Придавката македонска постојано и непрекидно
се употребува најмалку од времето на зетот пир македонски со преисториски континуитет најмалку од околу 7000 години. А македонската писмена, јазична и културна традиција дава прапочетни три родови на универзални македонски богови, на великата македонско тројство, на великото македонско тројство како најдревен митолошки систем на човештвото, т.е. македонската цивилизација има палеолитски континуитет од преисторискиот период на великата зета Македонија, лулка на најдревната цивилизација на светот, потврдена со доказен материјал на дешифрирани оригинални артефакти од Бонгос со старост од пред околу 102.014 години. Имено најстарото писмено сведоштво на светот, напишено од македонски писар, со македонско гласовно писмо и на најдревен македонски јазик, датира најмалку со околу 100.000 години пред наша ера, и моментално представува најстар преисториски оригинален артефакт, кој е со македонски палеолитски митолошки текст и со имиња на најстаро фамилиарно митолошко тројство Ил, Ма и Иле, односно први начела на машки, женски и среден род, кои станале достоинство на македонската и светската цивилизација, благодарејќи на македонската археолошка лингвистика и општо земено на древното македонско јазикознаење. Денес е многу чудно и симптоматично, но и после толку долг, повеќе илјадолетен македонски палеолитски континуитет, чудовидуваат ароганцијата, упорноста и напорите на некои војни профитери, морално и финансиски банкротирани антимакедонисти во Македонија и кај некои си недружолюбни соседи за постојано негирање на постоењето на македонската земја, на македонскиот народ, на македонска митологија, на македонски обичај, на македонска традиција, на свој македонски идентитет кај македонскиот народ во Македонија и на секаде по светот на световите, не бирајќи секакви нецивилизацијски и геноцидни методи и средства од арсеналот на нивните ментори, дури и во изминатиот период на сите 100 години по угнетувачкиот дискриминаторски геноциден, така наречен Букурешки договор од 10. август 1913 година, за делби, поделби и окупации на македонски етнички територии од последната исцртана карта со опфатена етничка територија на Обединетата Македонија. Македонскиот ум и разум во сите фази на собственото постоење оставиле и оставаат свој дела кои аргументирано и достоинствено сведочат и ке сведочат за посебноста на македонскиот народ и на создадените разновидни материјални и духовни македонски добра, на препознатливата специфична митолошка и разновидна фолклорна средина на македонските населени места, од незапирливата македонска цивилизација на Македонија, лулка на најдревната цивилизација на светот, на световите. Во еден древен надпис на стол во островот Дел било напишено дека сите богови некогаш биле луѓе. Најстариот поим бог кај македонците е со старост најмалку од 75.000 години пред наша ера. Во Скопје и околината најстарото споменување на поимот бог е со вкупна старост од 9.000 или 8.000 години
je dešifriran na keramički pečat od Govrljevo, o sintagmata koja je napišena na dreven makedonski jazik, izgravirana je so bukvi na drevno makedonsko fonetsko pismo i isto da glasi Sol, Zbog, Sn, što na sovremen makedonski jazik glasi Sao, Soboga, Sun ili Sao, Soboga, San. So gordost i isključitelna počet kon svoja tatkovina Makedonija i za mnogo tipični makedonski preistorijski i podosnežni četirigeneracijski sistem na mitološki sistem od prapočetniot period na zetovanjeto во великата зета Македонија, па со длабоки корени во изворите на вековите илјадолетијата, кои се богати со разновидни спомени и приказни за македонските митолошки богови и богини, за македонските митолошки поединечни цареви, династии и царства, за македонските јунаци, и ненадминливи војсковоци, херои, градители, пејачи и многу умни и многу способни луѓе на Македонија, која е богата со зачувани македонски судбини и народни обичаи, песни и ора, која е богата со природни убавини, древни светилишта, со нови концепции на градови и села во славната епоха на историскиот македонизам од времето на Филип II македонски, Александар III македонски и нивните наследници во ширењето на филозофијата на македонскиот синкретизам за сближување на народите, боговите, верите, јазиците и така натаму, за ширење на македонството, т.е. на македонизмот, на македонистичкото општество со почитување на македонскиот јазик, на македонската писменост и култура, на македонската митологија, т.е. на македонската цивилизација, а со тоа и македонизација на истокот во рамките на светското македонско царство со територија 3,8 милиони квадратни километри, цркви и манастири во подоснежниот период, стрмни гранитни брегови, реки и воденици, со воденичарски приказни и реални случувања, односно македонски средини, богата, средина богата со меѓусебна секојдневна жива комуникација, полна со љубов и омраза, со радости и таги, со работни тешкоти и животни среки и несреки, со умни иновации и така натаму, се согледува во виртуозната преобразба на испреплетени македонски митолошки судбини, се разбира како постојано македонско обстојување на своите, на своето и целокупната македонска микро и макро топонимија на македонските села и непосредната македонска околина инспиративно, веродостојно и со голема љубов велам нашле своје заслужено место во македонската традиција на нашата, на нашите предци од македонското поднебје со македонска етимологија како последна желба за поединечна и колективна македонска меморија во подземната, приземната и небесната вечна населба со Синџир од населени места по низините, ридовите и планинските предели во циклусот од 4 годишни времења на македонството и македонизмот како своје овековечување во митолошките представи на македонскиот ум и разум на грамотните македонци. На сите потенцијални читатели и големи почитувачи на македонството, односно на македонизмо, кои ги интересира потеклото, етногенезата и раната митологија на древните македонци,
родословието на древномакедонското многобожство и едноботство, постоењето на македонскиот мит и на македонската митологија, раѓањето на македонските богови, кои сака да ја спозна вистината за хаосот, за Уран и Геја, за титаните, киклопите, сторачниците и нивните синови и керки, за судбините на Кронирея и нивните семотни синови Зеус, Посейдон и Хар, за 12 олимписки богови, меѓу кои богот Македон, за најголемиот македонски митолошки јунак Херакле, за контактот на Зеус и Марија и влијанието на македонската митологија во создавањето на христијанството и така натаму, најдобронамерно и најучтиво ја препорачувам богато и вострираната книга на авторот Христо Поповски за митологијата на македонците, која веќе ја цитират повеќе проучувачи во светот. Му благодариме на господинот Васи Лилјов, а сега да ја слушнеме почитуваната Ангелина Маркус. Македонци мои, избран македонски народе, денеска дојдовме да слушнеме како мислат и како зборуваат македонците од бескрајноста до сега. Митологијата на македонците, тоа е едно од условие на боговите, почнувајќи од македонскиот бог Зевс, таму се Аполон, Артемида, таму се сите богови, божества, херои, музи, се тоа што му е дадено на светот. Таа македонска митологија се најдува на македонска земја, а за тоа време Македонија била целиот свет. Инатано, ние го имаме родословието во кубранските ракописи од Каран до Александар IV, синот на Александар Македонски, има 60 наследни, тоа се династи што седнале на престолот, а нивни браќа, сестри, роднини, братучери, тоа е целото македонско царско племе. И не е ни чудо што ако тргнеме на ваков начин, ќе го видиме родословието во сите епохи. Бурхард има одлично направено, разработено целата епоха и царството на Константини, од Константин I до Константин 11 период. Али му благодарам на Христо што четна во ова царство на македонската принцеза, царица во Германија, во тоа време која Германија ја обединувала Италија, Данска, Холандија, поголем дел, и тоа родословие некаде околу 96 цари македонски во тој византиски така наречен период, кој што не постои Византија, туку е вметнато покасно, кој да не се спомнува Македонија. И цело време не ни треба друг доказ само да ги знаеме годината, времето на владење, времето на раѓање, потомството, да ги знаеме парите со кои што тие, како цареви, го представувале македонскиот народ, вечен народ. И натаму, ако тркнеме по родословијата, ние ќе видиме дека на вистина сите денешни царски семејства, не само во Европа, имаат потекло од македонските династи. Тие, сите принцези, се сеќаваат и се стремат да создадат нешто такво, какво што било македонското царство. И Теофана, македонската принцеза,
внука на Јован Цибиски, кој што направил со Отапави договор да се сближи истокот и западно, затоа да се сближи Македонската православна црква со сите тие за тоа време неоформени уште како католичка, ами сетнике народите кои што постоеле. Сето тоа требало да биде средено со една умна глава, а таја најумна глава во тој период е Теофана. Непобитни докази во Кене. Таја успеала таму, на тоа подраче, каде што и порано владееле македонци, да изгради цркви, да изгради светилишта, палати и да го пренеси целото тоа богатство на таа територија во центарот на Европа. Па може да се каже дека македонската принцеза го вложила својот живот во тоа да формира европски држави. Тогаш почнува па Украина, па Полска, па Русија, тоа е 10-тиот век. Тоа е крајот на 10-тиот век кога Отонската династија со македонската принцеза направила голем пресврт во напредокот натаму на човештвото. Затоа треба да бидеме благодарни и ние, али уште повеќе тие што во Европа ниту не признаваат, ниту сакаат да не примам во тоа време, кога Цибиски ја отпремил својата внука, таја отишла со такви поклони, со такви подароци, со таков чеиш, отишла со сета таја македонска народна носија до ден денеска што е носат македонките и диктирала нова мода, ново облекување, ново творештво. Тоа што го направил Александар до крајот на светот, кога однесол многу уметници, градители, кога однесол научници, тоа го направила и Теофана. Не отишла само да биде принцеза омажена на принцесот дошол со бел кон, како во легендите што се пишува. Таа отишла со цел де еден голем дел од македонското културно богатство, па и писмо и Евангелија. До ден денеска германците ја имаат една златна Богородица од злато извиена, што се чува биста, што до ден денеска е сочувана. Тоа е големо влијание за напамошното развивање на таја држава, што уште немала расчистени прашања со остатоците од големата македонска империја, али сите династии, сите овие листи, па и покасно тие што ќе се појават, и на крали Марко, па до ден денеска, се она што иде и се бори за обстанакот на Македонија и на царска крв, нека се испита и ќе се покажи дека македонците се единствениот народ што потекнува од царевите, може би и од самите богови. Донски напиша таква една книга дека сите европски цареви потекнуваат од македонците. Еве го тој пример каде што не само Теофана, незиниот син изиграл голема улога во средувањето на домашната држава. Незината ќерка, омажена во Полска, а во Полска незините деца и натаму, таа имала шест ќерки и три сина, сите тие застанале на престолите во Полска, во Русија, во Украина, а да не зборуваме низ германските. Паралелно со царските династии се одбива и ново царство, тоа е религиозното, христијанското царство. Па така Македонија, ако би дала, ако би дала потекото, генот, крвта македонска, да продолжи, да биде неуништива на ваков начин, тоа е направено и со сите бискупи и папи и сите кои што биле на највисоко ниво
не само во Македонија, македонската држава, туку и сите околни држави, сите во Султани, во Турција, сите, ако се вратиме и назад во Рим, тие, самите имена, самата нивна политика, самиот нивни обстанок, има македонско потекло. Полибије, кажува, има еден цитат во својата историја, сите генерали се македонци, а сите прости војници се римјани. Римјаните се само во градот Рим. Не постоела римска држава таква обединета каква што била македонската. Еве, сето тоа е насочено во оваа книга да се истражува и понатаму да се пишува. Има многу празни места и така во родословијата во оваа книга не постои ништо ни збор за сами. Али раштркани сите тие генерализм, не само Европа, многу подалеку и пошироко, се прескокнува суштинското за да се залажува светот, да не негират, да не нема, епак не има. Не има, како ни уништили. Не има постојањето на држава, на народ, на уметност, на скулптура, на градби, на театри и самата религија која што потекнува од божествата за која што почна да зборува и тоа многу обширно, со многу богата илустрација, драгиот наш пријател и соработник на сите овие луѓе, Христо Поповски. Почитуваната госпоѓа Јелина Маркус, а сега со прекрасниот глас, прочек, како што и таа самата, да ја слушнеме, Ристана Рина Николова. Yeah.
Връзката помежду нејзината душа и Бог.
сега да го слушнеме на гитара почитуваниот Алекса Димов.
патот кон земјата твоја те води, оставена од облаци и мајските рози. Понекогаш ја забораваш, некогаш таа те заборава. Но во сонцо ништата, глас од исконот те повикува. По земја своја тагуваш, глас е златно да милуваш. Извор вода да се напиеш, уста сува да натопиш. Штом сонце душа ти огрее, силна желба ќе ти разгори. В миг тугина ќе отфрли, народна почва корења да пуштиш. Благодет во срце да осетиш, да си ми жив и здрав. Аристо Поповски. Ви благодариме за поддршката, драги пријатели, и ви посакувам пријатно попладне, да е благословен денешниот ден. Амин. Ајде да го слушнеме Аристо Поповски. Благодарам дека Виолета многу за ова сето малце изгледана и не ме нагласи, ама јас прво би сакал да му заблагодарам на директор Бранко Светозареви, кој ми ја овозможи ова прекрасна среда на македонистите од Македонија. И се надам дека и сите други кои учествуваа во ова се многу, многу, значи, изненаден, не се надам дека нешто ако може да се направи, али тоа само може во светата земја Македонија да има. Благодарам на сите мои пријатели кои им денеска дојдоа да ме видат и да се сретнеме, да се дружиме заедно, ми направија голема чест. И благодарам на сите.